Турската империја е веќе 500 години тиранин и сопственик на Македонија. Соседните земји се ослободуваат од ропството, но Македонија е сѐ уште под неговиот удар. А турскиот аскер, уплашен за својата власт, е побезмилосен од било кога. Странските пропаганди агресивно влијаат врз националната свест на македонскиот народ. Во Солун, група македонски интелектуалци подготвуваат револуција. На 23.10.1893 тие ја формираат Македонската револуционерна организација.